Почитувани, се наоѓаме во населба Гостериджни. Тука ќе имаме можност да се запознаеме со едно старо турско семејство, кое што за тоа пред колку години дошли тука и што е она што ги задржува на ова место. Накратко ќе имаме можност да поразговараме со еден од најстарите членови на семејството Јашари. Јас најпрво би сакал да ви се заблагодарам што еве можда малце ќе ви земаме од ваше работно време да малце ја запознаеме јавноста со овој занает, еден од ретките во Македонија, занает кој што еве колку што може да видам дури нема машина, значи се изработува рачно. Па еве малце да ни кажете. Ние сме доселени 1975 година, село Горно Елочиште, тоа е на овај дел, од кај Богомил, на Велешки дел. 75-та година. Да. И од кога сме дојдени тука, само ја дојдов женето овде, кај другите браќа, ние сме 7 браќа и 2 сестри. Тотална фамилијата. Сега сме одвоени, секој посебно. А јас сум со дрводелството, тоа ни е стара традиција. За време турско и постаро уште, ако би можел да се каже, дека се искористило производство на алати за обработка на земјата, за сточни самари и не знам други работи така, и за колите, за влечење. Да. Тоа можно е да се каже дека од околу цело време, додека бие османлиските општество, се обработело тоа. И после, да кажам, од кога се родив јас, татко ми работеше градежен работник. Тогаш се знае како со камери, со тие старовремски работи. Ја прво почнав со него да работам, од кај 15-16 година тогаш. Ама лека полека мене уметноста ме влечеше. Јас уметност немам завршено. Јас сум аутодидакт. Тоа ти како дарба. Да, ова дарба, да. Да. И ја почнав лека полека, еве сега ми е веќе околу 10-12 души од мојата фамилија работат и знаат професионално, супер професионално. Иначе потекло во кај ви? Ние сме дебате што така ми спомнате. Ние сме и по диалект, и по ношња, и како што гледате тука, овие зад нас, ние сме од река, Горна река. Животот те терава, ма не се знае, околу 800 години порано сме дојдени во Јаволчиште. Е, сега оно што... Тие потврдува, нели, надгробните плочи. Јасно, да. Нишаните што викаме. Да, нишаните што се по гробиштата се околу 800 години. Е, сега, што е она што посебно ве задржува во вас село? Јас доаѓам лично од места каде што, имајќи ги предвид економски и политички ситуации во држава, уназад, луѓе веќе се иселуваат, поготово зборувам за млади. Што е она што ве држи тука сега? Тоа е грешка, Грешка. Иселувањето е многу голема грешка. Во моментот, политичките работи, додека се расчистат, тие ние треба да издржиме овде. На некој начин, стварајќи сами услови за себе. Е сега, кој како се знае, ама да бараш ти по туѓо, на факата што викаме да си ја бараш во туѓото место, држава, друштво, стварно не е во ред. Ние имаме најубаво место. Ја не можам да кажам дека нас ни фали од местото нешто. Нас ни фали придружба, здруженија, сами меѓу себе да се снајдиме со работа. Со работа. А ние школувај се, порасни 10-15 деца и одат сите на туѓи, да кажам, имоти или некако работа. Ја тука малце поразговарав и со еден од вашите синови. Се доволни ли некојаш во ситуација, еве ти да размислиш да речеш дека сакаме да се заминеме, зачиме за Турција, Германија или било која западна европска држава? Нема потреба да замине. Не мислам да ако веќе успее да влезе тој бакцил од туѓите
мисли што на некому му одговара ние да излеземе, пошто секогаш не изведе на некој начин. Имаш пушка, удри чотекот, бегај. Немаш работа ти тука, не знаеш ти, не можеш воз да возиш, не можеш во шините да се расправаш таму. Ајде, ти не можеш ковач да бидиш, ти не можеш брицо да бидиш и не знам што. И ние отидовме, доста отидовме. Јас мислам дека не треба да одам ни млади ни стари. Просторот не е златен и не знам што бараме ми, ние повисе од тоа. Рековме дека се занимавате со резба. Тешко ли да се биде резбар денес во ово време и си сплатували? Па види, ако бараш по една вреќа пари, нема. Ако екзистенција, доста се. Ова е долготраен процес, треба време да речеме, би си се рачно се изработува. Па види, има крај, може да се снајде човек. Ако сака, ако нече, не треба да спиеш повише, не треба да одмараш многу, не треба да шеташ многу, не треба да трошиш многу, тогаш ќе излезеш на крај. Ако ги трошиш парите што треба да ги земеш идниот месец, ти овој месец, два месеци порано си ги потроши, ти не можеш да видиш ништо, никаков домаќин. А овие дизајни ве сами ги изработувате вие или? Дизајните веќе овие двајцата ме менјат, јас ги. Наследници? Имаме ли за да продолжат еве традиција во ваша? Наследници имам околу 10. И сите од две мои девојчиња, мажени се, знаат. И од брат ми едно, 3. Овие рачуни ги дека сите знаат. И децата, 3 машки, 3-те знаат. Иако тие двајцата се на... речи го на... На производството во кај машините повише, ама знаат и да резбат и да цртат, знаат. И да ги монтират, знаат. И да земат мерки, ако треба, земат мерки и во Германија, и во Белгија, и во Бугарија, и секаде кај нас. Има ли некој производ, еве, што нешто што поминало из вашата рака, а посебно ве правило, наречиме? Би го извоале насрана, да речеме. Ја не би можел да се фалам, ама имаме во центарот на Софија најубавите работи, дизајн што е најубаво, ние ги направивме. Сега еме, овие се за Хасково, исто за джамија се. Джамијата во Битола, во Штип, во село Радање. Во Битола исто така, најубавите, најкрајните, што се најважните, најценетите работи, ние ги направиме. Сме направили уште многу, многу нешта и поситни, и покрупни работи, ама за толку, за еден живот да стигнеш до тука, не е малку. Јас сум задоволен. И тие сигурно по 20-30 години ќе бидат уште позадоволни. Кој дрво во претежно ви лежи најдобро за обработка на резбата? Во нашите места најубаво дрво за резба е оревот. Во случај ако некој го нече оревот, а сака побело, или бука, дива црешна, костен, круша, дап, ама најубаво за резба е костен. А најтежок дел кој ви е? Зашто ми? Во работава мислам ова, нешто што ви одзема многу време. А ние не може да кажеме дека е тежок, пошто веќе сме навлегле во... Нема нешто што не може да е завршено, не постои. Мислам од дрвениот дел и од дизајн, нема. Како дел од проектот на Хуманитарно Одружение Хајат, така имав информација, нешто, значи, сте вклучени во некој дел во Новиот Исламски Центар, што треба да се каже? Па ние веќе дадовме наши мисли, дадовме наши предлог, проект и така, или и ги нацртавме како треба, што треба. Сега ми се чини дека се на обработка со техниката, со компјутери, да ги доправат. И иншала ќе почнеме, ќе биде што наша среќа, а таа ќе биде кулминација на сето тоа што треба да биде до сега. Веќе 50 години се мачува. Како трофеј на сето до сега што се обиншава, така да биде? Како боксерите или овие фудбалерите што земат прво место и ние истото тоа ќе го направиме. Имни планови, некои
си за вас, за вашето семејство тука, помладиве? За моето семејство, ја им кажувам секој ден како вести на радио. Тие, ако можат да разберат само 10% од тоа, доста им е. Ако успеат да го задржат, пошто веќе се враќа новото, пластиката умира. Ја. Сите тие работи што беа уфрлени од Кина, од не знам каде, веќе почнаа да паѓаат. Ова нема да умре. Е сега како ќе се снајдат, тоа е нивно. Треба да се учат да трпат и да чекаат. Ловец кој не чека нема да носи месо дома. Јас се надевам, пошто ние сме задолжени за промоција на објектот кој ќе почне да се гради, ќе навратиме ние уште еднаш два пати да малце да поразговараме и се разбира да го прикажеме иншала она што ќе биде завршено на исламскиот центар. Се разбира, доколку имате нешто да ни додадете, нешто што сме испуштили, еве слободно. Јас мислам дека им должиме на младите. Младите треба да стварат сами работа, да не чекат некој да им даде. Не разбираш, да не чекат. Зашто не ме вработи онај, зашто не ме вработи онај, зашто не овде, зашто не овде. Клучот на нештата е самиот да се снајдиш. И тогаш доказ ти е дека си жив. А ако чекаш некој друг да ти даде, тогаш не барај берекет од него. Порано нека оди Германија и да го снеме. Од искусство го кажете. Од искусство го кажете. И тоа е така. Така е. Во случај ако те зема некој, те фрла од авион, било каде. И ти чекаш да дојде некој да те земи. Мора да собереш тревки, да обстанеш жив, нели како е тоа. Јасно. И од кога ќе останеш жив, на така ќе продолжиш. А овие чекаат се на готово. Е, од кого чекам? Тоа времето е такво се. Не е времето такво, ние го направивме времето такво. Оти со дрвени колички, 40, да кажам, после војната, последната војна, со дрвени колички ги градеа сите можни патишта и пруги и све, и сега не може ништо да се гради. Зошто? Има нешто тука. И посакам се најдобро на вас лично, на вашите наследници. Кога сакате дојдете. И се надеваме, ќе научиме нешто од вас. Од она што имавте може да не го кажете сега, што обично старите не оставиле за джаби нешто, а за помладите да го замарат.
А почитуваме овде веќе се наоѓаме во првиот или почетен дел, каде што... Производство на... Да, каде што се преработува, пе да дојди на место за резба. Да. Или грубиот дел поминува кај вас предходно, или... Овдека почнува и, да речем, грубиот и финален производ. Пред резба. И детален производ на... На комуничарството, на резбата, што е изведуваме на другиот дел. Тука е машински вклопување и расклопување на производиве. Тука првим почнуваат иди суровинава од пилана, како што иди суровина, почнуваат изработка на лепење, бичење, ред-ред работи, мислам што му следува на производството. Најтежок дел кој ви е одека, Лјано? Види, во работава нема лесен дел, значи чим се спонува работа е тежок дел, секој дел. Добро, јас мислам да. По тоа што... Сите се тука, наречам, тешки производи, али има, наречам, првиот ден е тежок, после како иде полека, полека работава, си се призавршува, иде полесни. Мислам, поисе вртканици има, али е полесна работава на последните денови кога иди. А вас, што ви е нетешко? Не знам што да речам, лесно нема ништо, се е тешко, значи... Вамо видов мене што имавте така и претходно изработено нешто така покрај производиве или тоа беше просторијава кај што си ги земате мериве тие работи. Ми вадиме скици, проекти, димензии, мислам детални како треба се зажриви, како треба да се сечи, на кои степени, колку треба финални прецизни точни димензии, пошто тука нема грешка, мислам грешките се скапи, се плаќа. Суровиниве се скапи, исклучиво одиме на орев, костен, даб. Кувана мука, тие се најдобрите, најиздржливите. Значи до крајот, значи прво имаме една фаза тешка обработка тука. Да. Па значи завршуваме дури со она монтажа, на што рековте дека пред малку и то не е лесно. И то не е лесно. И то не е лесно, една мала грешка тука, пример со сантимче грешиш, кој ќе одиш на монтажа е тешко, треба да се вратиш одново, нови финанси, нови трошкови, нови вложувања. Сето тоа одново, значи тоа првото што си го направил, сето ќе остане само за успомен. Колку години сте со ова? Абе, јас мислам откако памтам, тука сам мислам во производството, покрај татко ми тука, мислам од детинство. Татко ми и до ден денес, значи ова ми е наследно татко ми, деду и предеду. Предеду ти работе да решам порано за лопати, рачки, ja. Рачки за секири, рачки за коси, такви работи за житава што ги сееш, за орење, за бавче, мислам, помалце. Селска, да речем. Јасно, јасно. Како в село, по 500 квадрати, 200 квадрати орење, со рал, што се вика. Иначе го наследуваме од дедо предедо, да речем, како занат. Еден дел од занато, али сега како идиме, го усовршуваме, одиме понапред со по занатов. Зависно од потребите. Но... Зависно од потребите. Мислам, технологиите, објективи што ги земаме и така. Значи, од натрешниве делови, значи, комплетно се обдрво може да... Значи, шо постои производство за една потреба, било на фамилија, било на джамија, било на црква, на било што, мислам, што има потреба, еден објект, све изработуваме. И оно што ве прави поразлични од сите други што работат со ова е тоа дека, значи, се оди низ разлика. Па, нашиот производ, да речем, можда во цела Македонија, или тешко и во Балканов дали има, единствена можда фирма сме во Македонија, што одиме на уникатно. Секој објект е уникатен. Ова, значи, не е серијска работа, ова е уникатна работа. Значи, треба малце појче внимание и појче да му обврниш внимание на производов. Значи, не е серијска работа, пушташ 100 врати и тираш. Значи, еден објект, джамија, во пример, има две влезни врати, 20 кепеници, 20 джамови, yeah. Секој джам е различен, секој кепеник е различен, пошто се стари објекти, по 500 па до 1000 години има објекти што идат тука, мислам, во старост. Yes, yes. Од време на Турско, кога била во нашава земја. И затоа што нашиот производ е уникатен. Нема да речеш стандард или серијски производство, како да речеме сладолед, било што, има и други такви. А може истиот производ на патја пак? Истиот? Да, може да личи на него, али да се погоди исто не може. 100% не, а? Не може исто. Значи ви најдовме една мана сега. Да, да. Ама таа мана треба да ја признаеш. Секој случај, да. Па и машина да ќе сгреши, нормално. Да, и машина да ќе сгреши. Ние со еден од ръководители ми на Хајат, за жени, така не информира дека
Ваши ви дела буквално и на културно-исламскиот центар ќе бидат поставени така во Кичево, иншала? Па да, ете господне спои, нашата, мислам, видување со него беше со едно кафе, полека-полека во разговор, многу малце се знаевме, мислам, на почетокот. Али кога виде кајне се, дека што се работи, каде сме работели, дека и надвор од Македонија работиме, Бугарија, Букуреш, Косово, Албанија, и во Турска имаме наши производи, Австралија сме носеле, Америка сме носеле, во Швајцарија, Белгија, мислам, што се... Имаме доста производи, прибедејќи слики гледаше ова, она, нешто види и в производство имавме некои работи, и мислам... И те идејава, тој нешто ни кажа, а после нешто ние му дававме слики, слики му спремавме. Се она што вие сте го замислили, значи нема копирање од други? Не, ништо не копирам. А да ви донеси некој да рече, ви направите ми вакво нешто? Може и тоа. Али во главом, ако некој ви се довери, значи се одите само со оно собствено ваше што е, директно така. Да. И што ве прави, ве е поразличен од другите, така нешто. Да. Па јас тука би завачил со нашиот разговор, да ви се заблагодарам што ви одзедавме малку 5 минути време.